Мрачната страна на политиката. Темната страна на политиката опфаќа низа сложени и често вознемирувачки аспекти кои можат да ја намалат довербата во демократските процеси. Еве неколку конкретни детали за помрачните аспекти на политиката. Политика – царство каде се судираат моќта и влијанието. Иако често ги гледаме извонредните говори и ветувања, постои злокобно поднебие за кое многумина не се свесни. Ајде да зборуваме за мрачната уметност на манипулација и лагите. Во потрагата по гласови, политичарите понекогаш прибегнуваат кон техники на манипулација, извртување на факти, па дури и ширење дезинформации. Оваа манипулација може да го поколеба јавното мислење и да го смени текот на изборите, оставајќи ги граѓаните несвесни за вистината. Парите се крвотокот на политиката. Иако финансирањето на кампањата е од суштинско значење, тоа може да доведе и до корупција. Црните пари, средствата што не можат да се следат од неоткриени извори, можат да се инфилтрираат во политичките кампањи, да ги обликуваат политиките и одлуките далеку од очите на јавноста. Политиката исто така игра значајна улога во економските разлики. Политиките кои ги фаворизираат богатите може да го зголемат јазот меѓу богатите и сиромашните, што ќе доведе до социјални немири и незадоволство. Последиците се реални и влијаат врз животите на секојдневните граѓани. Најпрво, сакам да ви посакам едно топло добродојдовте на мојот и ваш канал. И јас сум ви премногу благодарен за вашето одвоено драгоцено време и за вашата поддршка која ме мотивира да се трудам да правам видеа кои се базирани на вистински случки и случувања што се случуваат и што ќе се случуваат. Јас сакам само да ви ја презентирам вистината, која понекогаш се крие од очите на јавноста. Со вашата поддршка, со тоа што ќе ги лајкувате и коментирате моите видеа, вие ми давате голема поддршка и мотивација. И би ми било драго да го прочитам и вашиот коментар, или ако имате предлог на некоја тема за која сакате видео, слободно пишете во коментар. А јас ќе се потрудам најбрзо што може да направам видео на таа тема. А доколку не сте се претплатиле на мојот и ваш канал, би ви предложил доколку сакате да го направите тоа, а тоа е потполно бесплатно и со тоа помагате на каналот. Ви благодарам од срце. Добре дојдовте на мојот и ваш канал, каде што навлегуваме во длабочините на политичкиот свет, откривајќи ги тајните, скандалите и сенките кои често остануваат незабележани. Денес, ние ја осветлуваме темната страна на политиката, откривајќи ги скриените вистини зад сцената. Свиркачи, храбри поединци кои ризикуваат се за да ја разоткријат вистината. Во стремежот за одржување на власта, некои влади прибегнуваат кон надзор и потиснување на несогласувањето, нарушувајќи ја приватноста и слободата на нивните граѓани. А тоа кај нас во Македонија е приметно и тоа како. Но, среде оваа темнина, има надеж. Информираните и ангажираните граѓани имаат моќ да бараат одговорност од политичарите. Со тоа што ќе останеме будни, ќе ги преиспитуваме наративите и ќе бараме транспарентност, можеме да почнеме да ги растураме сенките што ја прикриваат вистината. Соочени со предизвиците што ги истражувавме, клучно е да разговараме за тоа како можеме да ја надминеме темната страна на политиката. Образованието и свеста се нашето најмоќно оружје против манипулациите и корупцијата од страна на нашите политичари. Младите со својата енергија и идеализам имаат моќ да ја обликуваат иднината. Со поттикнување на критичко размислување и граѓанско учество, можеме да ја поттикнеме следната генерација да го доведе во прашање авторитетот, да бара одговорност и да гласа мудро. Образованието е основата врз која можеме да изградиме праведно и транспарентно општество. Граѓанските движења и активизмот се сили кои можат да поттикнат вистинска промена. Кога луѓето ќе се здружат, тие можат да влијаат врз политиките, да ги оспоруваат коруптивните практики и да обезбедат гласот на маргинализираните да се слуша. Со активно учество во нашите заедници, можеме да создадеме основа за поддршка за етичко и одговорно владење. Транспарентноста е противотров за корупцијата. Отворените владини иницијативи и одговорните политичари се од суштинско значење за обновата на довербата во политичкиот систем. Еве неколку примери од темната страна на политиката. 1. Корупција,
Корупцијата во Македонија е на толку високо ниво и премногу е застапена што тоа е можеби најраспространето прашање. Тоа вклучува подкуп, проневера, непотизам и други форми на злоупотреба на власта за лична корист. Коруптивните практики можат да ги исфрлат јавните средства, да ги нарушат политичките одлуки и да го поткопаат функционирањето на владините институции. 2. Политички скандали. Кај нас во Македонија тие се секојдневница, скандалите во кои се вклучени политичари, без разлика дали се поврзани со финансиско недолично однесување, лично однесување или злоупотреба на моќ, може сериозно да ја нарушат довербата на јавноста. Овие скандали често доминираат во медиумското покривање, засенувајќи ги суштинските политички дискусии. 3. Манипулација со информации. Политичките субјекти понекогаш манипулираат со информации за да го поколебаат јавното мислење. Ова може да вклучи ширење лажни вести, пропаганда и кампањи за дезинформација. Платформите на социјалните медиуми станаа плодна почва за брзо ширење на погрешни информации. 4. Корпоративно влијание. Корпорациите и интересните групи со значителни финансиски ресурси често вршат несоодветно влијание врз политичките одлуки. Ова може да доведе до политики кои ги фаворизираат корпоративните интереси пред оние на општата јавност, што придонесува за економска нееднаквост. 5. Лобирање. Иако лобирањето е легитимен дел од демократските процеси, може да биде проблематично кога вклучува големи суми на пари, што ќе доведе до политики кои имаат корист за малкумина. Непрозирноста на овие сделки често предизвикува загриженост за етичкото одлучување. 6. Сузбивање на несогласувањето. Во некои региони, политичките противници, активисти и новинари се соочуваат со заплашување, малтретирање, насилство па дури и смрт. Потиснувањето на различните гласови ја задушува демократијата и спречува отворени дискусии за критичните прашања. 7. Непрозирно финансирање на кампањата. Изворите на финансирање на кампањата не се секогаш транспарентни. Темни пари се однесуваат на средства донирани на политички партии или кандидати, каде што донаторот останува анонимен. Овој недостаток на транспарентност предизвикува загриженост за потенцијалното влијание што овие необјавени донатори може да го имаат врз политичките одлуки. 8. Непотизам и кронизам. Кога политичката моќ станува семејна работа или има несразмерна корист од блиските соработници, тоа може да доведе до нефер политики и одлуки. Непотизмот кај нас во Македонија е премногу застапен и кронизмот може да создадат чувство на право кај оние што се на власт, попречувајќи ја меритократијата. 9. Надзор на држава. Владите понекогаш се впуштаат во масовен надзор над граѓаните, кршејќи ги правата на приватност. Таквиот надзор може да се користи за да се контролира несогласувањето и да се ограничи слободата на говорот, создавајќи клима на страв во граѓаните. Овие мрачни аспекти на политиката ја истакнуваат важноста на будноста, транспарентноста и активниот граѓански ангажман за да се осигура дека демократските принципи се одржуваат и политичките системи му служат на општото добро. Кога лидерите се транспарентни за нивните постапки и одлуки, граѓаните можат да донесуваат информирани проценки и да ги држат до највисоките стандарди на интегритет. Исто така, од витално значење е да го поддржиме независното новинарство. Новинарите играат клучна улога во откривањето на вистината, држењето на одговорност од моќните и заштитата на нашата демократија. Со доверливи извори на вести и со поддршка на истражувачкото новинарство, можеме да се погрижиме вистината секогаш да излегува на виделина. Со тоа што ќе останеме информирани, ќе ги поддржуваме етичките лидери и ќе се вклучиме активно во нашите заедници. Така можеме да го вратиме политичкиот пејсаж од сенките што го прикриваат. Ви благодарам што сте дел од овој важен разговор. Ве замолувам лајкнете, споделете и претплатете се на мојот и ваш канал. Да го продолжиме овој диалог и да работиме кон подобро утре за сите нас. Останете будни, останете ангажирани и никогаш не ја потценувајте моќта на вашиот глас. Соочени со предизвиците за кои разговаравме, од суштинско значење е да се препознае силата во нашата различност.
Нашата заедничка хуманост не обединува, а преку соработка и емпатија можеме да ја надминеме темната страна на политиката која некогаш оди до тој степен што е надвор од здравиот разум. Ангажманот на заедницата е основата на позитивните промени. Силните заедници се столбот на отпорна нација. Гласањето е нашата најмоќна алатка во демократијата. Кога гласаме, ја обликуваме иднината што сакаме да ја видиме. Од клучно значење е да се истражуваат кандидатите, да се разберат нивните политики и да се гласа за поединци кои вистински ги представуваат нашите вредности. Секој глас е важен и тоа е директен начин да се влијае на политичкиот пејзаж. Емпатијата е нашето тајно оружје против темната страна на политиката. Со разбирање на искуствата на другите, можеме да ги премостиме поделбите и да негуваме сочувство. Додека го завршуваме ово истражување, да се потсетиме дека надежта и позитивноста можат да преовладуваат дури и во услови на неволја. Преку прифаќање на нашата заедничка хуманост, зајакнување на нашите заедници и гласање со убедување, можеме да ја разбиеме темната страна на политиката и да изградиме иднина каде што ќе владеат правдата, правичноста и транспарентноста. Заедно, можеме да бидеме промената што сакаме да ја видиме во светот. Ви благодарам што сте дел од овој трансформативен разговор. Вашите постапки се важни и заедно можеме да создадеме свет каде светлината на вистината и сочувството ќе го води нашето политичко патување. Ве замолувам лајкнете, споделете и претплатете се на мојот и ваш канал. Да продолжиме да шириме надеж и да работиме кон посветла иднина. Во нашето истражување на темната страна на политиката, откривме некои вознемирувачки вистини, но ги истакнавме и начините за борба против овие прашања. Сега, ајде да разговараме како можете да направите разлика во светот на политиката. Вашиот глас е важен на локално ниво и со активно учество можете да влијаете на политиките кои директно влијаат на вашето соседство и град. Гласањето е една од најмоќните алатки во демократијата. Регистрирајте се за да гласате и поттикнете ги оние околу вас да го сторат истото. Вашиот глас може да го обликува курсот на нашата држава и нација, затоа искористете го ова право одговорно и внимателно. Придружете се или поддржете ги народните движења што се усогласуваат со вашите вредности. Без разлика дали се залага за заштита на животната средина, социјална правда или економски реформи, колективната акција може да доведе до значителни промени. Овие движења привлекуваат внимание на важни прашања и вршат притисок врз креаторите на политиките да действуваат. Во ерата на дезинформации, проверката на фактите е клучна. Пред да споделите вести или информации, проверете ја нивната точност од сигурни извори. Промовирајте критичко размислување и медиумска писменост во вашата заедница за да се борите против ширењето на невистини. Никогаш не ја потценувајте моќта на диалогот. Вклучете се во разговори со луѓе од различни перспективи. Граѓанскиот дискурс може да ги премости поделбите и да доведе до иновативни решенија. Преку разбирање и емпатија можеме да најдеме заеднички јазик и да напредуваме. Запомнете, не сте сами. Милиони луѓе ширум светот се посветени на посветла политичка иднина. Вашите постапки, колку и да изгледаат мали, придонесуваат за потранспарентен, поодговорен и етички политички пејзаж. Осили се, промени го светот. Ви благодарам што ми се придруживте на ова патување. Заедно, можеме да изградиме подобар политички свет. Доколку ви се допадна видеото, лајкнете, споделете и претплатете се на мојот и ваш канал. Можеме да продолжиме со овој витален разговор и доле во коментар. Вашата вклученост е важна, а вашиот глас може да ја обликува иднината. До следниот пат, останете ангажирани, останете со надеж и никогаш не престанувајте да се стремите кон позитивни промени. Ви благодарам што ми се придруживте и ми се придружувате во моите истражувања. Со вашата поддршка со тоа што ќе ги лајкувате и коментирате моите видеа, вие ми давате голема поддршка и мотивација. И би ми било драго да го прочитам и вашиот коментар, или ако имате предлог на некоја тема за која сакате видео, слободно пишете во коментар. А јас ке се потрудам најбргу што може да направам видео на таа тема.
А доколку не сте се претплатиле на мојот и ваш канал, би ви предложил доколку сакате да го направите тоа, а тоа е потполно бесплатно и со тоа помагате на каналот. Ви благодарам од срце за вашето одвоено драгоцено време.